Ќем во името на 103 семејства, односно 400 жители на населеното место Беровци, кои се подписници на петиција против најавената експроприација од страна на Бехтел и НК, изведувачот на автопатот Прилеп-Битола, на 30 хектари приватно земјоделско земиште, од кое што практично екзистира целата наша заедница. Како што од страна на Бехтел и НК ни е најавено, на ова приватно земјоделско земиште планираат да изведуваат градежни активности, односно да изградат паркиралишта за механизација, асфалтна база и бараки за работници од странство, кои според нас градежни активности се од несуштенска намена. Сметаме дека вака најавената експроприација е нерационална и непотребно на собствениците на земјоделско земиште кое што е првокласно и високо квалитетно, непотребно им се одзема за несуштински цели, односно за изведување на градежни активности од страна на Бехтел и НК, и на таков начин им се нанесува штета на жителите на населеното село Беровци, од причини што им се одзема приватно земјоделско земиште кое што го поседуваат со генерации од кое што живеат и фактички екзистираат. Би сакала да напоменам дека приватното земјоделско земиште кое Бехтел и НК го одзема не се наоѓа ниту на трасата на предвидениот автопат, туку е на околу 1 километар од предвидената траса. Можеби Бехтел и НК тоа не го знаат или можеби нив и воопшто не им е грижа за обстанокот на локалното население. Меѓутоа, очекуваме надлежните државни институции и локалната самоуправа да реагираат во насока на корекција на овој абсурд во најава и додека штетата се уште не е направена, бидејќи постои и логично решение на овој проблем, од кое што би биле задоволени интересите на сите страни. Ние понудивме конкретно решение, затоа што во непосредна близина има неискористени огромни парцели на државно земиште од околу стотици хектари, на кои Бехтел и НК би можеле непречено да ги извршуваат своите планирани градежни активности, без да им нанесат штета на собствениците на приватното земјоделско земиште и без притоа да има потреба државата да води постапки за експроприација и да плаќа на доместоци за експроприација. Значи, ние со ова петиција предупредуваме дека нема да дозволиме да биде загрозена екзистенцијата на локалното население и нема да дозволиме реализација на вака најавената експроприација. Свесни сме дека изградбата на државни патишта е од јавен интерес. Меѓутоа, нема повисок јавен интерес од обстанокот на населението, кое што во оваа ситуација е подложено на нерационални, абсурдни закани, за кои што има сосема едноставни решенија. Благодарам. Ова е само најава, до каде е работата? Моментално имаме само најава од Бехтел и НК, дека е поднесен предлог до владата за да се експроприра ова земјоделско земиште. Ние, како што кажав, им ги посочивме државните парцели кои што се непосредно до приватните и до денес немаме од нив добиено никаков одговор. До кого е петицијата? Дали некој доаѓа и се заканува населението или тоа некој од жителите? Тоа може некој од жителите да го каже дали доаѓаат. Име, презиме ваше? Ангела Георгиовски, значи правен застапник од адвокатска канцеларија Кирил Топчиовски. До каде ја упатувате петицијата? Петицијата ја упетуваме до сите надлежни државни институции и ги известуваме исто така и сите медиуми. Добар ден. Ми се обраќам во името на ова местно население од село Беровци, што сме изреволтирани од намерата на Бехтел и НК да градат и пренаменат земјоделско земјиште првокласно во непосредна близина во оградите практично на селово. Сакат да ни изградат база која што треба да зафати 30 хектари површина, која што нема педа слободна површина. Се тоа е обработливо. Јас не знам што ќе се случи со ова население доколку се одземи земјата. Никој не информира од државата, не информира Бехтел и НК, не повикува еден по еден да не кашат како сламки, а државата не реагира. Немаме министер дојдено, немаме никој подрачно, немаме никој да кажи, луѓе, ова ќе биде вак. План, предлог, нешто да даат. Дали мислење ќе се согласиме, не се согласувам. Не знам. Толку можам да кажам. Дали ни беше понудени некакви пари и нешто или само ни беше понудено, ни беше понудено во прво време да ни ја земат земјата на концесија. Користење 6 месеци.
a posle da ni se eksproprira. Što znači da ni se plati po državna cena. To koliko? A to ne znam. 60 denari, evro kvadrat. A za evro kvadrat ne znam da li neko bi možel da dozvoli da ova porušina se daje. Vi živete od ova zemlja? Apsolutno. Nema peda slobodno mesto. Sve to izraboteno je. Možete snimati slobodno. Znači nema prazno mesto. I svega da ni go zemat ova. Kaj će odime nije? Za koliko vreme bi rekao je posle da se eksproprira? 6 meseci velite prvo, posle 5 godini ili drugi traje izgradbata? Ne ni kaže ja ništa. Najverovatno se raboti za trajna ekspropriacija, bideći. Ova zemište, od treta klasa, kako što se kategorizira u katastaru, nikogaš ne može se vrati u prvobitna sostojba. Bideći, to će biti posle beton, će biti ruina, asfalt i taka natamo. Na 500 metra do naseljenog mesta, da imame asfaltna baza, da imame betonska baza, to znači rak za ovo naseljenje. Apsolutno rak. Ovaj pat će se gradi najverovatno 10 godina. I ne znam, ovo je strašno. Ne stavete se? Petre Risteske. Predsedatel na mesna zajednici? Ne, člen. A vi, ova što go prav stvarno negativna rabota. Ova go pečalele luđeto, go kupuvali od Turci devo vreme, to znači so grna potev spečaleno. I da ni god zema svega, znači odovde žive celo selo. Znači, decava moji, od ove site naši, site od ovde, žito, pčenica, piperka, kompir, znači sve proizvodstvo, ako ni od zema, neka ni zema i deca i familija i sve neka ni zema. I će nastane sred ulica. A nije starite, treba da mu dajme na mladi vidninata da je prodolže, a vakako što počnuva tije, će ne skroz ošteta. A će je zamina i ponatamo? Mi će izbjegati, znači svega ako ne uzemo proizvodstvo, znači sve koji imamo po 5 dekari, nema mnogo, znači koliko se 100 familiji po 3 dekari, e toliko je. Znači site od ovde živeme. Ako ne go uzemo, računaj da nije neka nam ne sa kizne kade, vonam u Kanatarci, privo selana, tamo da pečalime. Znači ne go uzema naše to, će ne tera kizne kade. I za to ga zamolujem da se sožala za ovo naselenje, da ne ni bega decava i da obstane tuka i se ga dostavimo na vlasta. Što će reši, ako reši neka ima zema nasila, pa što sakam ga bide. Znači, ja sam Jančevski Kiro. Kako? Jančevski Kiro. Janče. Da, Jančevski. Ovde je roden, familija, sve to poteklo, staro sedelsko. I bi zamolujem da obstane luđe da misla za ovaj narod.